чувме. Сакам да го прашам повторно господинот Груби, ако имавте информации, зошто не ни кажавте нас кои немавме информации? И ако сте спречиле сценарио, зошто во 6:20, иако сте имале информации, во 6:20 кога доаѓаме тука, се обидовте да го направите кршењето на уставот, на законите, на деловникот, државниот удар во Република Македонија? Зошто, ако имавте информации? Прашање е дали имавте информации со кои срушите сценарио или имавте сценарио? А тоа прашање ќе биде одговорено со помош на времето и со помош на судските органи, ако даде Господ. Во однос на ваквите изјави, ставови, информации, малформации кои што излегуваат од нечиви глави, глави со сигурно одреден проблем и краток спој во нив, имам да ги прашам таквите луѓе уште нешто, оние кои имаат информации, со кои што, пазете, викаат дека спречиле сценарио за нарушување на меѓуетничката кохезија. Тоа е точниот цитат. Дали е играчка за вас, господа, Република Македонија, сакам да ве прашам? Не за вас, знам дека за вас не. За оние кои што даваат вакви изјави, дека се борат за меѓуетничката кохезија, тоа го кажуваат во 6:05, а во 6:10 викаат: „Не се наоѓаме ние во македонската химна.“ Не се пронаоѓаме. Знаете дека прашањето, дебатата за химната е една од точките во Тиранската платформа. Веројатно и со неа се подобрува меѓуетничката кохезија според овие луѓе. И еден од нив, на кого исто му пречи македонската химна, Тиранската платформа ја прогласи за историски успех и голема победа на Албанците во Македонија. Сакам да ве прашам една работа. Дали знаете дека кога го кажувате тоа, кога го прогласувате за победа, директно предизвикувате сите други останати да се осеќаат како поразени? Така ли ќе го подобрувате соживотот и меѓуетничката кохезија во Република Македонија, господо лицемери? Врвот на апсурдот е што и покрај сиве работи кои што сите ги знаеме, сега само таксативно ги наведов, некој се дрзнува нас да не нарекува албанофоби. Е, сега, имало и такви мои пријатели и во вистинскиот живот и на Фейсбук, кои што јавно се откажувале од мене, дека сум бил голем националист, тие не знаеле каков националист сум јас, албанофоб. Зошто? Бидејќи зборувам против Тиранската платформа, која што не го подобрува соживотот во Македонија. Бидејќи зборувам против сите нивни нагазни мини. Не зборам на целиот корпус на етнички Албанци од Република Македонија, туку на оние усијани глави и на оние кои молчат поради тие усијани глави. Каде е интелектуалата? Каде е интелектуалата да зборува и да се бори за соживотот и за кохезијата? Ни збор не кажа интелектуалата за Тиранската платформа. Во неа имаме геноцид. Македонскиот народ е геноциден, имаме неразумна двојазичност и бинационалност. Имаме барање за вклучување во преговори со Грците, со Бугарите, потполно надвор од умот, без никакво логично објаснување. Имаме денарите да станеле двојазични, униформите да биле двојазични, да се отворила дебата за знамето, химната, грбот, за да завршиме со името. Ни збор, ни збор не чувме за ова. Ни збор не кажаа оние кои не обвинуваат за знамињата на Талат. Додуша, еден мој веројатно веќе бивш пријател Албанец рече: „Тоа не се знамиња, тоа се знаменца.“ Е, браво бе, Петрит!